Градоначалникот на општина Виница Миле Петков денеска потпиша договор за набавка на услуга за ловување и стручен третман на бездомни и нерегистрирани кучиња на територијата на општина Виница за временски период од една година. Услугата ќе ја извршува ветеринарната станица од Виница. Оваа година општината ги зголеми финансиските средства што се издвојуваат за решавање на проблемите со бездомните и нерегистрирани кучиња на територијата на општина Виница. Според договорот, сите заловени кучиња ќе бидат сместени во стандардизирано прифатилиште и третирани со вакцинација и кастрација. Секој граѓанин може да пријави појава на кучиња скитници, каснување и напад од куче, како и пријава за мачење и злоупотреба на кучиња на телефонскиот број 071 588 882 секој работен ден од понеделник до петок од 8 до 16 часот.